Добро, бе, добро. Кого тоа да прашаме? Кого треба да прашаме? А? Ајде, можеме опозната. Ова е општина, да. Ајде, општина, еј! Ајде! Абе, сите од оваа страна! Не може. За граѓани. Каква страна, бе, ајде? На центар, што е ова? Не може. Кој си ти? Имаш ти нешто легитимација да ти видам? Па работи тука. Добро, бе, ајде, ајде, да не, нема, ова не е за тепачки. Да не е. Обезбедување. Нормално, нека излезе градоначалникот. Ајде, ко луѓе, бе. Ајде, ајде, напушти. Рече, сакаш дискусија. Ама со дозвола, вие барате дозвола. Зашто, бе, нема да ја руши црквата? Нема да ја руши црквата, бе. Кој ти рече ќе руши црква? Нема да руши црква. Нема да руши црква, бе. Кој ти рече ќе руши црква? Кој ти рече ќе руши црква? Нека излезе, ќе ни каже. Кој ти вика тоа? Зашто да се расправаме меѓу нас? Кој ти руши црква, бе, лажо ти еден? Така те научија. Абе, полека прсти ми стиснавте, ајде. Ајде. Ајде, бе. Бе, каде, ајде, со дозвола треба, не заебава. Каде, бе, кај ќе одите? Бе, шо се, ќе се силиш тука? Ајде, вагајте, ајде. Шо се? Ајде. Влегувај, ајде. Влегувај унатре. Влегувај унатре, кој ќе кажа. Влегувај унатре. Ајде. Влегувај. Влегувај, влегувај, влегувај. Немој да се осмелуваш да правиш никакви наводи. Ова е наше, ова е центар. Ова е општина центар. Не е само за вас ова. Па не е само ваше ова. Па не беше ваше. Дај да ќе видам. Камо? Дај да ќе ти покажам. Ама ова е град Скопје. Центар е ова. Ама град Скопје ова. Центар е. Град Скопје. Не е град Скопје таму. Како, мајка, тоа кој град е? Центар е ова. Град Скопје е таму. Град Скопје, на сите ова. Не, дај лична карта, јас ќе ти покажам. Ама на сите ова град Скопје. Не, дај. Не, ова е центар. Дај лична карта. Дај лична карта. Вандализам. Вандали, насилство. Идете у црква. Кој има сила у државата? Не може да се сруши црква, со кое право? Не, нема да руши. Ќе му се сруши народот. Лаже, лаже. Вас ќе ви се сруши. Ова е центар. Ова не, град Скопје е центар. А, не, не. Па сите град Скопје ова. Да, град Скопје, вандализам. Насилство. Вандализам. Нека дојде Андреј у Маџирмало да прави. Ништо не прави за Маџирмало. Лопови! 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 Ги исчистивме лоповите, си отидоа. Лоповите си заминаа, погрешна адреса имате. Петто колено, господа, во кај се вие слушате? Лепта нема, во петто колено. Сруши црквата, бе. Вас ќе ве казнам. Црква е дадена пари од народ, од наш жеп. Без информација, не е убаво. Не е убаво. Со кое право ќе руши црква? Кој му го дал тоа право? Ајде мирно. Ќе руши црква, со кое право? Каде пишува тоа? Што кога ќе се сруши? Комунисти. Е, Боже, кај ќе му иде душа? Душа кај ќе му иде? Жено? Никој не ме буцка. Ма не вреѓај. Тоа не е верник, тоа е неверник. Неверници! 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 Македонија, валда ви е. Браво. Деца ви пуштија, греот е. Кај ти е православието, бе? Кој е православи, бе? Комунисти, у петокраката верувате вие, бе. 2000 евра, колку ве платија, Силата е во младите! ја крст. Неверник. Е, овој крст. Е, овој крст. Немаш ништо ти, петократно. Немаш ништо. Живеете вие. Верата нема пари, Никој не Верата нема пари. Нема пари верата, бе! Денар. Пошто не си права христијанка, затоа што се буниш. Ти треба да застанеш позади црквата. Срам да ти е. Срам да ти е. Да ја користите за избор. Кој користи, бе? Кој користи? Кој ја користи, бе? Вие сакате да ја бутнете, бе. Вие сакате да ја бутнете. Се работи, не ме Црква се работи, бе. Мене ме интересира црквата, Да, не ја руши. Кое право? Кој му дал дозвола да руши? Да, не се руши. Кој ме лажел, бре? Мислиш дека сум глуп? Колку ти плати? Не можеш со 30 години да ме правиш глуп. Не можеш. Ајде да смириме. Мене не ме плати. Кој толку ви ги беа, го казате, бе, да се изчистите против црква? Не треба никој да ме плати. Од гревови не може да се изчистите. Але имам душа, а вие немате душа. Немате душа. Што не? Кај ќе ви оди душа? Право кај ѓаволот. Па тој е болен, тој на психијатрија треба да оде. Па, Жериновски, не се психијатри, јас сум бил Петев, јас сум бил во Америка 30 години. Тој треба да оде на психијатар да се лече, иначе тој е болен човек. Што слушнавте дека ќе се руши црквата? Кај го слушнавте тоа? На телевизија. Не, немаше такво. Кој не, имаше стално на телевизија дека ќе ја рушат црквата. Како не? Е, како? Како немаше дека има? У дневниот печат имаше после. Пишуваше дневниот печат, немаше ли? Како немаше? Донесам, јас на секој ден зимам дневник „Вечер“ и „Македонија“. Да ти донесам дома, ајде да се кладеме. Да се кладеме, ти донесам само дома. Немој, молим те, не ми га. Вие го бранете ли? Вие новинарите треба, знаеш што? И некои од новинарите се чудам кога вака бранат, еј. Јас сум бил во Америка 30 години. Таму новинари не може да напаѓа влада. Знаеш зошто? Оти таа влада тој народ избрал. Тој народ не избрал Петко Станко. Можеш да напаѓаш поединец, Петко Станко, а не владата. А тоа во Македонија го напаѓат, владата ја напаѓат. А таа влада избрала тој македонски народ, против народот и 5 години затвор во Америка лежи за тоа. Да си против. Господине, кој го организираше? Кој? Сам. Јас сам. Јас сум Митко Пецев. Јас сум сам Митко Пецев од Америка. Ево да ви покажам. Ај, оди таму, сликај си у бурчено карбитна ламба, ајде. Лажем, јас ќе лажем. Да, оди. Јас знам многу добро се изразам, ти не знаеш да се изражаваш. А комунистите, знаеш што се? Најголемите убијци на земјата токму се комунистите. Јас сум струмичанин. Струмичанин. Не, тука живеам. Каде живееш? Во Карпи. Доаѓам оти. Што бараш од деца? Што бараш од деца? Тука ќе донесам. Кој си ти? Само ваш ли е центар, на сите е центар. На цела Македонија е центар, не е само ваш. Ете, ти ми кажи. Се криете.